Господина председателя, дали на кој начин е подготвена Северна Македонија да одговори на руската пропаганда и дали се лоцирани и кои се центрите за ширење на дезинформации и руска пропаганда во Северна Македонија? Во тој дел би требало, ако коментирам јавно, би требало да навлезам во она што значи чувствителна или класифицирана информација. Се разбира дека извори на дезинформации кои не доаѓаат само изворот кој ви го лоцирате, но во други места, не само држави, туку и ентитети, групи, поединци и светот, ние ги лоцираме со помош на нашите сега многу поуспешно нашите партнери и сојузници во НАТО алијансата. Меѓутоа, нешто во таа мерка си се презема. Меѓутоа, не можам да бидам специфичен, не можам да бидам конкретизиран во таа смисла. Постојат активности насочени кон нашата држава, кои не се во склад со нашите национални и државни интереси, кои се обидуваат активно тоа да го подкопаат. Постојат здружени активности и напори на нашите институции да го неутрализираат и да невозможат тој пробив, и јас мислам дека до овој момент со подршка повторувам на нашите сојузници во НАТО, ние сме прилично успешни во таа смисла. Тоа постои пропаганда која вели не ви треба Западната алијанса, не ви треба НАТО, не ви треба Европската унија, постојат од 2018-та, од нашиот референдум за промена на името, тие притисоци, тој тип на пропаганда, сега да рекуваме хибридни закани, натаму се засилени. Меѓутоа, ние сме исто така засилени со капацитетите кои ги имаме во таа сфера, затоа што во многу ни помага членството во алијансата и експертизата и секоја друга подршка и размената на информации се разбира која добиваме од таму. Така што постои, работиме против тоа и мислам дека сме релативно успешни. Знаете дека и најголемите и најмощните држави на светот не можат да спречат, не знам, влијание во нивни избори, да ги набројам држави, знаеме сите. Јасно е дека влијание во таа смисла имало и ќе има, меѓутоа мислам дека сме многу подобро екипирани и оспособени со внатрешните капацитети да го неутрализираме тој притисок. Тоа е дали на состанокот е дефинирана официјалната позиција на Северна Македонија визави случувањата во и околу Украина, вклучувајќи и можноста за изпраќање на војници под знамето на НАТО или на други сојузнички мировни или воени мисии. Би било добро да го расчистам, да го разјаснам тој став, ако на некого не му е јасен до сега. Претпоставам дека има и делови од медиумската сфера кои тоа не има до крај јасно. НАТО како алијанса до сега нема донесено одлука за свое борбено учество во Украина. НАТО, ова вториот дел веројатно не имате чуено, ниту една земја членка до сега, нејзин политички представник, НАТО ниту ќе донесе, нема ниту да донесе одлука за борбено учество на алијансата во Украина. Сосема независно како ќе се одвива развојот на станите таму. Зошто? Затоа што според Вашингтонскиот договор, членот 5, само нападот врз една членка се смета за напад врз сите и само во тој случај сите други се обврзани да помагаат и со борбени групи. Украина има партнерски однос со НАТО, но не е членка на НАТО. Значи немојте ни сега ни воедина да верувате на пропагандите за која ме прашуваше колешката предлогу, дека таму НАТО како алијанса ќе се ангажира на украинска територија во случај кога Русија би нападнала. Тоа нема да се случи. Сосема е друго дали вие на билатерална основа може да помагате, меѓутоа трупи на НАТО, вклучително и наша војска, нема да видите во борбени действија на украинска територија во случај таму тензиите да отидат до ниво на отворен конфликт. Значи, тоа е нашиот став. Но зошто сега ова го правиме до сега? Постои една фраза во НАТО се користи, се нарекува генерирање на сили. Секоја сериозна организација, и секоја организација која има силна милитарна компонента во себе си, НАТО е тоа, во случај на кризи на своите граници, кои може да ескалираат во нешто покрупно, посериозно, е должен да разработи неколку сценарија. И тие во случај да има ваков ниво на конфликт, што вие ќе понудите као членка на НАТО, што сте обврзани. Значи само во таа смисла се зборува за подготвеност или кренување на нивото на мобилност на армијата. Но не ниту било, ниту ќе биде во смисла да се учествува со борбени групи на територија на држава која не е членка на алијанса. Нема да заборавате, ние што бевме кандидат за членство во НАТО, бевме 20 години присутни во Афганистан, меѓутоа откако тамо заврши по падот на талибанскиот режим. Ние бевме во некои формации со некои други членки на НАТО 10 години во Ирак, меѓутоа тамо отидовме по падот на режимот на Садам Хусейн. Не бевме тамо да војуваме. Само ако се случи напад на земја членка на НАТО од Балкан до долу, а Украина не е членка,
можеме да разговараме и за такви верзии и варијанти, што во таа ситуација, бидејќи тоа ќе се постави на дневен ред и прашањето за имплементација на членот 5 од Вашингтонскиот договор, кој подразбира, ако е некој од нас 30 членки нападат, дека ние мораме да дадеме помош. Тоа важи и некој не може нас да не даде. Сите други ќе мораат да ни помагаат и со борбени труд. Уште едно прашање од Јовица Бонуски, дописник на ВД Бугарија во Скопје. Дали на Советот за безбедност се разговараше за тема Бугарија и со какви ставови или предлози ќе отпатувате за Софија, кои ќе бидат темите на кои ќе разговарате со председателот на Бугарија? На УСО на Советот за безбедност не се разговараше воопшто за односите со Бугарија и средот со господин Радев имаме минимум едно месец дена на таа средба, значи подготовките не се ни почнати за тоа, да знам кои теми би се дискутирале и воопшто каква е била агендата на таа посета. Се уште е рано, наредниве денови и недели, веројатно ќе влезат кабинетите во таа дискусија, како да ги пополниме тие, би требало да бидат 2 дена од предстојот.